Зошто нема да има рудник од правна гледна точка? Затоа што не знам кој би се осудил во Македонија и покрај тоа што ние не важиме многу за некоја си дисциплинирано правна држава, но сепак правдата кога еден ден ќе ги стигне и тие кои што ќе се осмелат да подпишат дозвола за работа на една истечена концесија, кој што тоа и премиерот во сам рече дека има 3 до 4 причини веднаш да им ја одземе концесијата, дека времето не можат да го вратат назад, не можат тие да ги подполнат документите, дури еве и сега, ние сега да идеме сите на Марс, да ја оставиме сами да работат тука, они повторно не се во можност, физички не се во можност да одговорат на некои барања што се предуслов за добивање на дозвола за работа во договор за концесија. Како рекол премиерот, има 3 до 4... 4 причини веднаш, тоа е изјавата на премиерот некаде минатата година во мај месец. 3 до 4 причини веднаш да им се одземе концесијата на Евромаст ресурс. Сме поканети на оваа трибина да разговараме за сигурно најголемиот проблем што го има нашата држава во овој момент и од кој што зависи иднината нашата држава. Тоа е еден катастрофален проект, донесен од предходната влада, која што ова влада сега има задача да го стопира. Бидејќи тоа ќе представува катастрофа, крај ќе претвориме половина Македонија во пустина. Ние се собравме од југоистокот и ова тема ја работиме веќе 2 години, 3 години. Граѓаните во Македонија не се доволно запознаети и овие трибини служат за таа намена, но исто така да испратиме и јасни и гласни пораки и до нашите политичари. Ова влада превзеде 2 многу важни чекора. Едниот е го затвори, односно ја одзеде концесијата на рудникот Казандол во Валандово и вториот чекор го донесе законот заедно со парламентот, законот за забрана на цианид и сулфорна киселина за употреба во рудниците во Македонија. За жал, еве јавно ќе ви кажам, имаме информации дека ова рударско лоби во Македонија, кои го сочинуваат мал број на политичари, мал број на професори од Штипскиот и од некои скопски факултети, ќе ги кажеме покасно и си име, и неколку лобисти од бизнес сферата, дека се спрема да се покрене иницијатива пред Уставниот суд за укинување на законот за употреба на цианид и сулфорна киселина. Тоа би било почеток на бунт, верувате ми. Нек ниво Струмица имаше протест на кој се собраа илјадници граѓани, кои што испратија јасна порака. Јасна порака до премиерот, јасна порака до владата. Оваа катастрофална политика мора да биде стопирана. Улогата е на оваа влада да го заврши тој дел. Ние ја праќаме пораката. Македонија мора да биде држава без рудници. Оваа индустрија не постои никаде во Европа. Отворен коп. Рудници со отворен коп за металични минерални суровини е забранета во секоја цивилизирана држава во светот. Освен во Африка, држави од Јужна Америка, каде што владеат корумпирани влади, диктаторски режими, па нема да дозволиме сигурно во држава која што е пред влез во Европската заедница да се враќаме 50 и 100 години наназад. Прашањето, еве и до вас како новинари, прашањето до политичарите. Најдете еден пример, само еден единствен пример во светот, каде што е отворен рудник од отворен коп за експлоатација на бакар и злато, што донел благосостојба, развој на економијата, на регионот, на локалното население или на државата. Без исклучок, тоа се најсиромашните држави во светот, без исклучок, тоа се најсиромашните региони во светот. Па каква е ова приказка дека ние со рударство Македонија ќе направиме едно од најубавите парчиња на земјината топка? Пораката е јасна. Македонија без рудници.